Dragi citateli и гледачи, секако на Култура МК, се наоѓаме во студиото на Македонскиот Центар за фотографија при Мала Станица со фотографот Роберт Јанкуловски, исто така професор на ЕСРА Универзитетот. И оваа прилика ја користиме да најавиме еден интересен настан кој ќе се случи во петок на 29 септември. Добар ден, Роберт. Добар ден. Кажи ни по-детално што всушност промовираш ти во недела на 29 септември. Значи, имаме една особена задоволство дека во рамките на 38-миот фестивал на филмската камера Браќа Манаки во Битола ќе биде промовирана мојата монографија која што е посветена на фотографското творештво на Јанаки и Милтон Манаки. Промоцијата е закажена во 11 часот во пресцентарот на фестивалот, а промотор ќе биде Игор Старделов од Македонската кинотека. Оваа монографија јас ја работев неполни 16 години, односно 16 години го истражувам фотографското творештво на браќата Манаки и како резултат на тоа моје истражување произлезе оваа монографија која што има 180 страни, 128 фотографии се поместени во неа, сите фотографии се изработени од оригиналните стаклени плочи и преведена е на три јазици, односно македонски, француски и англиски јазик. Оваа монографија ја направив со финансиска поддршка на Агенцијата за филм на Република Македонија и АЛДА организацијата. Така да неколку години активно работев во архивот на Македонија, во Државниот архив на Македонија, одделение Битола, зашто сум им бескрајно благодарен на сите вработени во архивот кои што несебично ми помогнаат ова издание да овие фотографии да ги види пошироката јавност. И така да се надевам дека имаме една убава работа направена со која што навистина треба да се гордееме, пред се со фотографското творештво на Манаки кое што е огромно и од многу големо значење не само кај нас, туку и во Европа. Каде ќе се случи точно промоцијата во петок? Промоцијата ќе биде во Домот на културата во Битола, во пресцентарот на Меѓународниот фестивал за филмска камера Браќа Манаки. Со почеток во 11 часот. Почеток во 11 часот ќе биде. Дали е планирано во скоро време исто во ова издание да доживее некаква промоција во Скопје? Секако набрзо после оваа промоција во Битола, ова издание, како и документарниот филм Манаки приказна во слики, ќе биде до крајот на месец октомври ќе биде промовирано во Скопје, во кинотеката на Македонија, но точен датум се уште немаме утврдено. Ви благодарам, Роберт, и се надевам дека љубителите на фотографската уметност и севкупно на ова што вие сте го сработиле, дека ќе прикажат интересирање и во Битола и во Скопје и дека ќе се добие еден поголем успех за творештвото и работата на великаните Манаки. Враќам, ви благодарам. Да, благодарам. Секој добро.